оглед на тоа што 12 декември одамна го имавме заокружено во календарот како ден за роденден, логично беше да направиме интервју со славеничката. Презимето на дизајнерката е Спасовска, а името ѝ е Ива. Па логично е ателието да се вика Ателие бај Ива. Вообичаено блескав и светкав е нејзиниот препознатлив стил, кој денес е бренд за мода во Македонија. Роденденски расположена за четвртиот роденден на Ателието бај Ива, еве што ни откри самата таа. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Денеска го славиш твојот четврти роденден. Кажи ни нешто повеќе за твојот почеток. Па, моите почетоци беа многу спонтани. Почнуваше се, значи, како самиот старт на мојот живот, така и мојата кариера. Можете само да ја свртите камерата во регалот и да видите што се состои истиот, па ќе ви стане јасно дека од мала сум јас ова и сѐ уште само физички се менувам, меѓутоа внатрешно сум истата. Дали кога почна да го работиш ова, беше оптимист дека ќе имаш волку голем успех? Јас ова почнав да го работам не знаејќи дека го работам како работа, туку, пак ќе речам, ненамерно се играв, се забавував со она што навистина сѐ уште исто ми претставува многу голема љубов. Така да не сум имала некој, да речеме, дали оптимизам или надеж, туку тоа почна случајно, мислам, сѐ повеќе и повеќе и еве, до тука сме сега во четврта година во Скопје. Твоите креации денес претставуваат бренд за уникатни. Со кои познати личности соработуваш? Соработувам со повеќе пејачки во Македонија. Исто така и со многу убави жени и девојки низ цела Македонија. Познати Симона Поповска, Мартија Станојковиќ, Сани, пејачката, Лаура Карлиу, на Пинкови ѕвездички што излагаат, тие сите, тоест сите наши претставувачки од Македонија јас ги средувам, така да не ги набројувам сите, навистина се многу. Дали Ива често подарува креации? Да, да, подарувам. Во Теа Модерна имам подарувано секоја, како два пати, секоја година на матурантки, а и вака подарувам од љубов. Значи, кој ќе ми се засвиѓа, кој ќе ми влезе во срцето од клиенти, обавезно добива нешто плус од мене. Лани имаше спектакуларна ревија. Дали може да очекуваме такво нешто наскоро? Да, да. Па сега всушност е една помала ревија, ќе продефилираат девојчиња четири, со цел таа бројка е да го означиме четвртиот роден ден на ателие. Инаку, да, мојата колекција сега најнова се вика Crystal Clear, во моментот што ќе ја видите. Се очекува голема ревија, како и претходната од 30 девојки, такво нешто се очекува пак за брзо време, ќе бидете известени, секако поканети. Се ближи Нова година, дали имаш можеби некоја специјална колекција за новогодишната ноќ? Да, Crystal Clear е баш токму за Нова година, значи се состои од сребрени елементи кои што блескаат, се свечени, доста спектакуларни, гламурозни, не може да се носи на било каква вечер, баш за Нова година, да. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Јас сум Ива Спасовска, а вие гледате ексклузив.мк. Четврта година роденден слави и неуморно успеси брои. Сума сумарум, среќен роденден, Ателие бај Ива и од ексклузив.мк.